Македонија потпиша договор со Бугарија, кој не беше доволно јасен и доведе до радикализација на барањата од бугарска страна, вели за Алфа универзитетската професорка Јованка Кепевска, коментирајќи ја рамката од 20-тина услови кои официјална Софија бара Македонија да ги исполни за да стане членка на Европската Унија. Едно од нив е и барањето никаде на ниво на ЕУ да не се споменува македонскиот јазик, туку да се користи формулацијата официјален јазик на Република Северна Македонија. Додека Бугарија условува, во нашата земја владее молк, како кај политичарите, така и кај интелектуалната фела. Кепевска вели дека тоа е поради страв какви последици би донела евентуална реакција. Нашата политика потпиша тој договор со Бугарија, кој не беше доволно јасен и кој водеше кон некаква радикализација на барањата од бугарска страна и јасно ми е дека не може да се спротивстават, се плашат од последиците, кои што можат да бидат и неизвесни, но можат и да се наслутат. За крајна осуда е што се бара и националното малцинство во Албанија да прихвати бугарски јазик и да биде признаено како бугарско, и тоа званично од Албанија. Додека трае молкот во Македонија, во одбрана на македонските интереси во овие моменти застанаа група бугарски интелектуалци. Тие започнаа отворена петиција во која со контрадекларација објаснуваат дека официјална Софија оди предалеку со барањата. Ваквиот ангажман на бугарските интелектуалци е за поздравување, бидејќи се на трагот на европските принципи и вредностите и они признаваат постоењето на македонскиот народ и македонскиот јазик и неговата историја. И оттаму само можеме да го поздравиме тој ангажман. Сепак, според Кепевска, ваквиот потек на бугарските интелектуалци тешко да помине кај тамошните политичари. Тоа бугарски интелектуалци говореа и претходно. Јас сум сведок на минати, поранешниот академик, претседател на Академијата Воденичаров, кој имаше потполен слух за состојбата во Македонија, меѓутоа тој беше променет и не изврши некое влијание. Најзагрижувачки според бугарските интелектуалци е негирањето и потценувањето на македонската култура и политичкиот и културниот идентитет на Македонија. Тие бараат, наместо ултиматуми, јакнење на соживотот и соработка меѓу двете држави, од културата до економијата. Инаку, официјална Софија бара и бришење на секаде што стои бугарски фашистички окупатор.